Вообичаено контроверзните теми содржат прашања поврзани со конфликти и проблеми кои што се актуелни, кои што предизвикуваат силни чувства и емоции, генерираат контрадикторни објаснувања и решенија, а произлегуваат од различни принципи, различни верувања, толкувања и убедувања. Пред се заради почитување на личноста на другиот, почитување на демократското право на истакнување на своето мислење и толеранција на мислењето на другиот, напротив, треба се повеќе децата да ги поттикнеме да одговараат и да разговараат на контроверзни теми, исто така да го искажат со факти своето мислење и да го поткрепат со примери. Ќе научат да споделуваат свои мислења, ќе научат да влезат полесно во чевлите на другиот и да го слушнат мислењето на другиот, ќе научат да ги препознаваат сопствените емоции, бидејќи овие прашања неретко се проследени со интензивни емоции кај учениците, и исто така да ги почитуваат и ги прифаќаат емоциите на другиот. Преку ваквиот тип на дискусии за контроверзните прашања, ќе ги градат и своите морални и етички вредности. Како да го исконтролира или како да го изменаџира сопствениот багаж, без разлика дали станува збор за приватен или професионален багаж, и како да се вклучи или како да учествува во контроверзните прашања со сопствени ставови пред учениците. Пример за контроверзно прашање кое што сме го работеле со учениците е дали сметате дека личност со надворешни обележја, тетоважи, би требало да биде одбиено од работа заради својот изглед? Дали подобар лидер може да биде лице од машки пол или лице од женски пол? На часовите по литература скоро секоја тема, барем што се работи во трета и четврта година, е поврзана со некаква контроверза, без разлика дали станува збор за сексуални определби, дали станува збор за девијации, за пороци, за што и да е. Сме разработувале прашања врзани со ученичкиот живот и права, како вклученоста на учениците во животот на училиштето, во носењето на одлуки. Сме отворале контроверзни прашања поврзани со абортусот, прашања поврзани со различни сексуални ориентации, поврзани со носење на различни одлуки во релациите, во врските помеѓу учениците и слично. Значи, теми кои што можам да ги поврзам со наставната програма по психологија. Советот на Европа, преку програмата Демократска и инклузивна култура во операција во училиштата, има создадено сеопфатен пакет обуки и материјали за професионален развој на наставниците, кои се обидува да се справи со предизвиците при предавање на контроверзни прашања. Истиот има за цел да им помогне на наставниците да ја препознаат вредноста на вклучувањето на младите во контроверзните теми и да ги развијат компетенциите и самодовербата на наставниците да ги вклучат контроверзните прашања во нивната секојдневна пракса. Пакетот за обука на наставниците на Советот на Европа нуди нов пристап кон темите кои веќе се работат во наставните програми во нашата држава.